Добар ден на сите, почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев, покажуваат јасно изразена политичка волја за спречување и искоренување на корупцијата во македонското општество. Дека тоа не се само декларативни заложби, туку се конкретни дејствија, покажува и последниот извештај на ГРЕКО за Република Северна Македонија за препораките од петтиот круг на евалуација, каде е нотиран напредок во делот за препораките за борба против корупција. ГРЕКО, како целосно реализирана, ја оценува препораката за објавување на имиња и висината на хонорарите на советниците на владата и министрите, како и фактот дека за сите постојани и идни советници се применува тестот за интегритет. Позитивно е оценето и носењето на новиот кодекс за етичко однесување, а особено е потенцирано дека се постапува согласно одредбите на кодексот, односно дека веќе има случаеви на разрешени функционери. ГРЕКО потенцира дека владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, обезбедила значајни финансиски, материјални и човечки ресурси за работа на Државната комисија за спречување на корупција. Во однос на Министерството за внатрешни работи, извештајот на ГРЕКО оценува дека успешно се исполнети препораките за јавно објавување на сите претставки и предлози покренати за дисциплинска и кривична одговорност на полициските службеници, назначување на посебни лица за интегритет во рамките на Министерството за внатрешни работи, континуирани обуки на сите полициски службеници во врска со јакнењето на нивниот интегритет и спречувањето на конфликтот на интереси. Како позитивна е нотирана измената на етичкиот кодекс на полициските службеници, со што се регулираат прашањата на конфликт на интереси, случаи на корупција и примање дарови од страна на полициските службеници. Исполнувањето на значаен дел од препораките на ГРЕКО претставува уште еден чекор напред во континуираниот процес на ветинг на полициските службеници, односно да изградиме декриминализирана и департизирана полиција која ќе ги штити интересите на граѓаните како нејзин партнер и заштитник. Досега имплементирани се 13 од вкупно 23 забелешки на ГРЕКО, а останатите ќе бидат имплементирани најдоцна до септември идната година. Почитувани, овој извештај е признание за напорите на владата, на институциите во борба против корупцијата, но истовремено и е дополнителен мотив таа да продолжи уште повеќе бескомпромисно на сите нивоа. Како партија, предводник на реформите, продолжуваме со креирање и реализација на мерки и политики што гарантираат ефикасна и бескомпромисна борба против секој вид на корупција и незаконско дејствување. Тоа е приоритет од кој нема да отстапиме. Благодарам.